За допълнителният заменник министър за земеделство има критична прияга. Той вели дека тоа е ревершизање од целосно. Мешањето во третата власт е нешто кој не е карактеристика на ово парламентарно мнозинство и на оваа извршна власт. Така да, да ги оставиме правосудните органи да ја извршуваат својата работа, а на опозицијата, мислам дека нема потреба да зборуваме. Тие, таа нереформирана опозиција, покажува дека останува да функционира, како во изминатиот период, додека беа мнозинство и на власт, ги покажуваат нивните ставови дека извршната власт треба да се меша во правосудната, во третата власт, која е минато во оваа држава. Македонија никогаш повеќе нема да се врати во форматот на заробена држава, никогаш повеќе извршната власт нема да се меша во третата, во правосудната власт и сигурно одиме напред кон евроатланските вредности. Сите ние заедно.